Имам прашање за претседателот на Владата на Република Македонија, господинот Зоран Заев. Бидејќи во јавните настапи изминативе три години, премиерот не пропушта прилика да каже дека се бори против корупцијата, против рекетирање, против перење на пари, организиран криминал, слобода на граѓаните и слобода на медиумите, сметам дека е соодветно да поставам едно пратеничко прашање кое што во изминативе два-три месеци е веќе распространето во македонската јавност, и во медиумската, но исто така и во јавноста која што се занимава со стопанство, со политика и со медиуми. Во македонската јавност во последно време, користејќи псевдоними, се зборува за извесен сопственик на телевизија со псевдоним Коки, кој што се занимавал со рекетирање, корупција и перење на пари. Не разговарал за сума помала од 200.000 евра. Бидејќи за ова збори целиот главен град, но и пошироко од главниот град, и бидејќи ова многу добро го знаат и дел од вашите партиски функционери, со кои што сме разговарале неформално во Собранието, сакам да поставам прашање до премиерот Зоран Заев, дали, можеби, допрел до него глас дека постои таков сопственик на медиум, со псевдоним Коки, кој што има телевизија, се занимава со рекетирање, со изнуда на пари, корупција и перење на пари. И дали сте запознаени дека таквиот сопственик на медиум изнудил и пари од еден поранешен градоначалник на Скопска општина во износ од 200.000 евра и изнудил и рекламирање на сопствениот медиум од истиот човек, кој што истовремено бил и стопанственик? Ќе бидам многу благодарен доколку ми одговорите. Благодарам.